Гостин во Дневникот, обвинителката Вилма Русковска, со која што ќе разговараме за последниот случај и веќе од вчера отворената истрага поврзана со веќе наречен случајот рекет. Господја Русковска, вчера отворивте истрага, предходно беше пред истрага, беше поприлично, ако можеме така да кажем, бомбастично, барем одекна во јавноста. До каде сте со истрагата, што има ново, бидејќи почнуваат многу спекулации да се појавуваат? Сметам дека ниту вие новинарите, ниту граѓаните не треба да подлегнуваат под тие спекулации, односно да наседнуваат на истите. За се што ќе има обвинителството, односно што ќе открие во текот на истрагата и што може да се сподели со јавноста, обвинителството ќе сподели. А денеска излегуваат информации поврзани со истрагата од можни претреси кои што се случувале кај прво обвинетиот, кај второ обвинетиот, дека се пронајдени ташни пари, кај некој имаш информација или е спекулација дека при претрес било пронајдено и оружје. Што има вистина во сето ова? Ташни се пронајдени, ама без пари, за жал. Да, кај второ сомничениот е пронајдена и поголема количина на оружје, истото е одземено, ќе биде дадено на вештачење и ќе се прават проверки во насока дали тоа го поседува легално или не. Синоќе излегува информации и спекулации поврзани, вие велите да не спекулираме ние сега, како што кажевте на самиот старт. Меѓутоа се појавија информации дека имало претреси кај обвинители. Спекулациите се дека тоа се кај сега вие јас го велам ова, бидејќи веќе по јавноста говори дека станува збор за специјалната обвинителка Јанева, станува збор за обвинителката Стефанова. Вршен ли е претрес во нивните домови или? Кај еден јавен обвинител имаше наредба за претрес, но само за пронаоѓање на мобилен телефон. Кај ниједен друг јавен обвинител нити имало наредба, нити се барало издавање наредба од страна на судија на предходна постапка за вршење на претрес. Вие сега не можете да откриете за кого станува збор обвинител заради презумпција на невиност, предпоставам. Да, точно. Кажете ми дали обвинителите обвинители се опатени во истрагата или засега фокусот е само на овие осумничените, прво осумничениот и второ осумничениот. Во истрагата се опфатени само прво и второ осумничениот. Во која насока ќе оди истрагата и во зависност од тоа кои докази ќе се соберат, има можност обвинителството да ја прошири истрагата. Но сега, за сега, во истрагата се опфатени само прво и второ осумничениот. Може ли да се знае што е најдено или најдовте ли нешто во мобилниот телефон кој што е одземен од еден обвинител? Вака, сите претреси траја, не зборам кај јавниот обвинител, него и останатите претреси траја скоро до раните утрински часови. Се уште добар дел од доказите, односно материјалите кои се одземени, не се доставени. Она што беше одземено, денеска веќе почнаа да се пишуваат наредби за вештачење на мобилни телефони, на компјутери, лаптоп и така што е одземено. Вештачењата сигурно ќе потрајат, така да не можеме да шпекулираме дали има нешто во нив кое ќе користи на истрагата или не. Повторувам за јавноста, затоа што од Сабајле се појавиа многу спекулации, дека се уште не е извршено вештачење на ниту еден електронски уред. Една од информациите или спекулациите за кое што вие веќе рековте дека се праќаат на вештачење е дека кај првој осумничениот при претресот дека е одземен и компјутерот. Информацијата е дека имало и нови компрометирачки материјали за бизнисмени. Дали е тоа вистина или пак е на база на спекулација? Ви кажав, а и ќе повторам уште еднаш, не е извештачено ништо. Се тоа се спекулации. Додека не биде готово вештачењето, не можеме да знаеме што има внатре.
видете, која се одзема лаптоп, компјутер, мобилен телефон, тие се запечатуваат. Од страна на обвинителството се дава наредба за вештачење и во форензика се отпечатуваат и се пуштува со вештачење. Така да, на вистина се чисти спекулации дека на лице место е отворен компјутер и се најдени било какви компромитирачки материјали за било кого. Дали истрагата може да води кон политичари? Видете, јас стварно не можам да сега да нагаѓам према кого ќе оди истрагата. Но, добро, кога ја почнавте пред истрагата да, и во сообщението да се говореше дека били користени видеоматериали и аудиоматериали при изнудувањето на тој рекет, затоа велам, до каде може, предпоставувам, може да се надзира нешто од пред истрагата? Обезбедените видео и аудиоматериали се само за овој случај. Сега што го отворивме, за овие двајца осумничени. А понатаму, во истрагата, дали ќе се појават докази за обвинители, за политичари, за луѓе од јавниот живот, ќе видиме, доколку се појават цврсти докази, сигурно дека истрагата ќе биде проширена. Но сега, на вистина, не можам да шпекулирам и би било несериозно од мене као обвинител да кажам во која насока може да не одведе истрагата. Да, но не знаете, не е исклучена можноста таа да се прошири на не само политичари и на обвинители, како што реков, се зависи од тоа што ќе откриете. Да, апсолутно не е исклучена можноста. Но тоа е само можност. Многумина видов и специјалното јавно обвинителство имаше денеска прес, таму неа видовме Катица Јанева. Освен неколку кои што беа на одмор, се појави обвинителката Линче Ристовска. Дали со овој случај е практично нарушен, ако можам така да кажам, кредибилитетот на специјалното јавно обвинителство, во кое што јавноста имаше многу симпатии дека конечно некој ќе се бори против криминалот за кој што слушавме во политичките бомби? Па не сметам дека би требало да биде нарушен кредибилитетот на, да го наречам, специјалното јавно обвинителство, затоа што таму има стварно многу добри обвинители. И сметам дека јавноста во тие обвинители треба да има полна доверба. Со вакви акции се зацврствува или опаѓа интегритетот на обвинителите? Па не мислам дека опаѓа. Сметам дека се зацврствува, затоа што еве покажуваме дека стварно имаме намера да се бориме против корупцијата, па било кој да е во прашање. Ова го прашувам затоа што многумина сега велат дека сведокот жртва, да не споменуваме сега еве имење кога споменувате презумпцијата на невиност, иако сите знаат за кого се работи, дека практично беше дел од едно дело империја кое што сега паѓа во вода сето тоа дело со ваква истрага. Се го прашувам како обвинител, вака од страна гледам. Видете, јас како обвинител не можам да ви одговорам на ова прашање, затоа што стварно не знам со кои докази располагаат колегите за тој предмет. Доколку на вистина има добри докази, еве и ако се неовластени тужители кои што донесе мислење Врховниот суд на Република Македонија, тогаш со носење на новиот закон за јавно обвинителство, дали тие, сега какво ќе биде решението не знаеме, дали некој друго обвинителство може да го превземе предметот, да го почне од почеток да собере докази и така. И да не беше овој случај, во секој случај тоа ќе беше така со тој предмет, а и со другите предмети кои се отпочнати нели после 30 јуни 2017 година, бидејќи таков е ставот на Врховниот суд на Република Северна Македонија. Гледате ли поврзаност во неоповекливата оставка на специјалната обвинителка Катица Јанева со овој случај?
Некако се поклопи. Па некако мислам дека, ете, се поклопи дека е избран лош тајминг за оставката, да. Сега за сега мислам, да, имаме, да кажам, некоја поврзаност на прво осомничениот со некој обвинител, но докаде е поврзаноста? Дали на вистина имало влијание? Дали имало, па на, во крајен случај, земање пари? Ние стварно како обвинители немаме докази сега, во овој момент. Така да, инволвираноста на јавен обвинител во овој случај, сега не можеме да ја докажеме. Видете, јавноста може да си прави спекулации. Да, но одземе ни мобилниот. Добро, ама ќе беше несериозно да не се одземе. Одземе ни и компјутерот. Одземе ни се компјутери. Не, не, само мобилен телефон од јавниот обвинител. За кај другите осомничени, за кај обвинителот е одземен мобилен телефон. Значи, тоа се сфрла некако. Затоа што... Не. Мора да се проверат наводите што ги изнесува сведуците во предистражната постапка. И од тие причини е одземен мобилниот телефон. А дали е побаран уште еден друг телефон, бидејќи имаш и таква спекулација дека е побаран и друг телефон, меѓутоа тој бил изгубен наводно? Да, тоа е точно. Пак морам да прашам, бидејќи споменуваме мобилнители. Пронајден мобилен телефон, еден не е најден. Вие во таа предистрага и од она што од истрага, од изјавите на прво осумничениот, на второ осумничениот, доаѓате до некаква евентуална поврзаност, меѓутоа оставате истрагата да го каже своето. Сепак некако се фрла дамка на тоа специјално јавно обвинителство и уште повеќе што кога слушавме во политичките бомби, сега сведокот практично е жртва на целиот овој случај. Вака, за ова кривично дело може да биде само сведок. Жртва и оштета не може да биде. Тој, на вистина, значи правнички не, ама е веќе употребам жаргона што вие го кажавте, односно жртва. Во овој случај... Сведок жртва, така се користи. Да, во овој предмет е. Дали тој има сторено кримено? Тоа е товар на обвинителството да докаже. Криминал во смисла на тоа за што се обвинува во предметот. Та, но имате денеска адвокати кои што велат империја може коматно да се затвори веќе. После се тоа, тие велат рушење практично на тој случај. Видете, работа на адвокатите е тоа да го кажат. Не за тој предмет, за било кој предмет. Јас и кога го пушнува 27, ми рекоа дека немам никакви докази. И дека прво осумничените, после обвинетите, се вини не сториле никакво кривишно дело или евентуално насилство. Значи, работа на адвокатите е тоа да го кажат. И повторно ќе кажам. Ако имаат доволно докази, ако имаат цврсти докази, случајот може да се преотвори по донесување на Законот за јавно обвинителство, одново да се приберат доказите и во секој случај за кого ќе се докаже дека сторил кривишно дело ќе одговара. Прво и второ осумничениот се во притвор. Прво осумничениот беше приведен практично на македонската граница кон Грција. Сакал да бега или? Не знам дали сакал да бега. Синоќ ја пресудија на претходна постапка и изјави дека сакал да оди на годишен одмор. Во автомобилот бил со уште 20, тројца луѓе, со уште колку? Со уште тројца. И
пак морам да ве прашам, се руши ли вака кредибилитетот на сите постапки на специјалното јавно обвинителство, имајќи во вид дека политичките партии, особено опозицијската ВМРО-ДПМН, веќе вели дека САЈО нема никаков кредибилитет? Се плашите ли дека оваа акција или оваа истрага може да ве втурне во некои политички калкулации? Видете. Не вас, обвинителство. Видете, кога обвинителството остана на страна во политичките калкулации, кога беше во прашање предметот за 27 април, верувам дека и за овој предмет ќе останеме надвор од политичките калкулации. Сметам дека јавното обвинителство, односно САЈО, има доволно добри обвинители, чесни обвинители, кои се ја сакаат и знаат да ја работат работата, така да сметам дека во никој случај не може да се урне кредибилитетот на тоа обвинителство. И не би требало. А колку време беа следени, то може да се знае прво осумничениот, второ осумничениот, од кога ви отворена пред истрагата, колку време беа предмет на интерес? Пред истрагата е отворена, како што кажав, вчера на 2 мај 2019 година, а сега точно стварно не можам да ви кажам. Наредба за спроведување посебна истражна мерка е од пред 2 до 3 недели наназад. Толку време се следени? Следени се само прво осумничениот, второ осумничениот? Да, само тие двајца. Само тие двајца, на редбата е издадена само за тие две лица. Сега неколку техникали, колку време ќе трае, бидејќи веќе сте во истрага, колку време ќе трае вештачењето на одземените, што е за мобилен телефон, компјутери и што уште е најдено? Видете, тоа не зависи од нас. Јас како обвинител ќе направам све што јас можам, колку што е можно побргу да заврши тоа вештачење, но сепак, ако имаме, се има во предвид дека и тие се стварно малку недоволно екипирани во компјутерската форензика во МВР, сигурно нема да заврши толку брзо. Јас имам време да завршам истрагата максимум 3 месеци. И од овие причини и кажав дека колку што можам ќе инсистирам што побргу да завршат овие вештачења. А што изјавува вчера, како делува прво осумничениот и второ осумничениот, кога дава искази? Они вчера дава искази и се произнесува само за предлогот за определување мерка притвор. Судијата на предходна постапка им прочита што им се става на товар од страна на обвинителството, но дава искази, односно се произнесува само за мерката притвор, така е по законот. Може ли граѓаните да бидат, да веруваат дека во Македонија конечно ќе има правда? Не конкретно за овој случај, затоа што предходно бевме сведоци вчера, дури и обвинителот, државниот обвинител спомена за некој случај каде што практично судиите носеа ослободителни пресуди, иако цело време слушавме во политичките бомби дека има нешто нечесно во сето тоа. Ако не верував дека во Македонија може да завладее правда и правна држава, немаше да се нафатам да бидам шеф на ово обвинителство. Као граѓаните може да бидат спокојни, бидејќи така верува и во специјалното јавно обвинителство, па сега одеднаш и се струши целиот мит. Јас само можам да ги уверам граѓаните што се однесува до мене и до ова јавно обвинителство. Дека ќе направиме се да ја вратиме довербата на граѓаните кон нас. Како ќе успеете политички да се тргнете настрана, бидејќи политичарите на крајот од денот разговараат и за законот, за новиот закон за јавно обвинителство, вклучително и СЈО? Многу од спекулациите се дека господин Рускоска може би
сака да биде дел од специјалното јавно обвинителство? Не, јас и за еден друг медиум изјавив дека ниту тогаш сум сакала, ниту сега сакам да бидам дел од тоа обвинителство. Јас сум таму каде што сакам да бидам, а тоа е во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Сметам дека не е во ред политичките партии да се договарат за закон, ама тоа е реалноста кај нас. Можно ли испојување на СЈО со ово обвинителство преземање на, на прислушкуваните разговори? На ова прашање не можам да ви дадам одговор. Тоа сепак ќе биде онака како што ќе се договорат, иако се договорат политичките партии. Во ред, ви благодарам што бевте гостин во Дневникот на Телевизија 24. Ми беше задоволство, затоа што ова ми е прво гостување на Телевизија 24 вести. Благодарам. Беше ова обвинителката Вилма Русковска со детали за последниот случај за отворената истрага за случајот попознато наречен како рекет.